Во Македонија жените во политиката ги има, но се малку. Од периодот на осамостојувањето на државата до сега, бројот на жени во владата варира од нула до само четири, а во составот на владата на државата од 60 министерства и 26 министри, до сега имаше само пет жени министерки. Според меѓународната организација UN Women, Европскиот просек изнесува 34% жени министерки, а во моменталната влада процентуалното присуство на жени е само 19. Оваа година во трката на кандидатки за претседател жени има четири. Од нив Гордана Силјановска Давкова од ВМРО-ДПМНЕ со 28.086 гласа и Билјана Ванковска од Левица со 10.528 потписи ги исполнија критериумите за нивна сигурна кандидатура. Што мислат граѓаните за инволвираноста на жените во политичките води? Што мислите за жена политичар, со оглед на тоа што има и жени кандидатки за претседател? Па нека има и повеќе жени, што? Може подобро ќе ја водат државата. Како се мажите, имат и они право. Они се равноправни како мажите и жените. Инаку, статистичките показатели велат дека во земјава 45% од жените не се активни на пазарот на труд. Со законските измени, отварањето на првиот ресурсен центар за родово одговорно буџетирање, креирањето политики за унапредување на позицијата на жената во општеството и со поддршка на меѓународните организации, во земјата се работи на унапредување на родовата еднаквост.